Казни од 1500 до 2000 евра ќе биде изречени на лицата кои нема да ја почитуваат делумната забрана за движење во шуми и шумско земјиште поради високите температури, информираат од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Делумната забрана за движење во шумите и шумското земјиште се воведува на територијата со која стопанисува јавното претпријатие Национални шуми за временски период од 17.7. 2023 година во терминот од 6 часот наутро до 20 часот попладне. Делумната забрана за движење во шумите ќе трае се до проценката дека ризикот од шумски пожари е намален. Движењето во шумите ќе биде дозволено единствено со писмено одобрување издадено од страна на подружниците на јавното претпријатие Национални шуми. Соопштуваат од Министерството. За непочитување на оваа делумна забрана за движење во шумите и шумското земјиште на физички лица кои ќе се затекнати да се движат во шума и шумско земјиште, согласно членот 106 од Законот за шуми, ќе им се изречат глоби.